можеме да очекуваме влошување на состојбата. Вие ми рековте 200-300, ја би реков 500-600, можеме да одиме и до 1000. Бројките експлодираат, надлежните уште се мислат. Од понеделник ќе се разговара за скратено работно време за угостителите и половина помалку патници во автобусите. Да го немаше глоце, требаше да го измислиме за да биде мост на пријателство помеѓу двете земји. Заев не сака да зборува за план Б ако Бугарија не блокира. Радев порачува дека нема компромиси со историјата. И крајно време да се намери това политическо решение. Најава за разрешување или за замајување. Ки има ли одговорност за скандалот со Димова? Опозицијата на протест. Сиромаштија луѓето штедат пари дури да им дајат 18% повраток, викат ке купам тоа што ми треба. Викендот без ДДВ тотално промашување. Власта се фалеше со мерката, но сега се правда.